Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, дозволете прво со вас, граѓаните, да го споделам задоволството на она што денеска во срцето на демократијата, македонскиот парламент, се случува, веројатно за прв пат. Власта, опозицијата, граѓаните од сите етнички заедници се обидуваат да градат консензус по прашања важни за сите граѓани, за нашата земја Република Македонија. Самиот чин што ова го правиме е за поздравување и за висок респект и сум благодарен и на владеачките парламентарни групи и на опозиционите парламентарни групи за нивниот конструктивен прилог во градењето на национален консензус по прашања важни за сите граѓани и за Република Македонија. Денешната седница имаше за цел консултации и можност претседателот на Владата на Република Македонија и неговите советници да добијат сугестии од власта и од опозицијата во парламентот застапени по основ на прашањето договорот за добрососедство и соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. И навистина оваа консултативна фаза помина онака како што е редот. Ги добивме сите можни грижи, ги добивме сите потврди на позитивните аспекти од ваквиот договор, кој што во натамошна постапка и фаза ќе помине веројатно во консултации со владата, во консултации со граѓаните и на крајот чинот на потпишување. Уште еднаш да напоменам дека наша желба е да потпишеме ваков договор. Досега имаме одлична база за компромис помеѓу двете земји. Конечен договорот станува со ратификација на парламентот, што значи дека ниту еден поединец не одлучува за вакви работи, туку тоа се институциите, во ваквиот случај парламентот на Република Македонија. Договорот е навистина основа за добрососедство и пријателство. Двете држави во иднина ќе работат поблиску за взаемен успех. Договорот е добар за националните интереси на Република Македонија. Од држава со проблеми стануваме држава што ги решава проблемите. Ја зајакнуваме нашата позиција во регионот и во меѓународните односи. Со договорот, Владата на Република Македонија уште еднаш ја афирмира посебноста на македонскиот народ, македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Во договорот нема дилеми дека се работи за две држави, два народи и два јазици. Со договорот се отвараат нови перспективи на соработка со соседите и забрзување на процесот на интеграции во Европската Унија и НАТО. Со потпишување на договорот, ние стануваме пример за соработка во Југоисточна Европа. Ретки се државите во регионот кои отворените прашања ги решаваат по сопствена волја, взаемно, ако има искрена волја и од другата страна, а при тоа не се за тоа потребни некои така наречени политички ташкаши кои што доаѓаат од меѓународни организации. Договорот ќе помогне за поврзување во патната и гасната инфраструктура меѓу двете држави, ќе се унапредат размените на стоки, услуги и капитал. Трговската размена сега изнесува 500 до 600 милиони евра, зошто да не биде една милијарда евра? Ќе се даде јак импулс на изградба на коридорот 8. На самитот во Трст Македонија доби и грант од Европската Унија од 70 милиони евра за изградба на тој коридор 8. Ќе има гранични царински олеснувања. Младите од двете држави се поврзани, да ја олесниме нивната заедничка европска иднина е поентата на овој договор. Постоечките гранични премини ќе се реновираат, но ќе бараме и отварање на нов премин кај Берово. Заедно ќе ја спречуваме недобронамерната пропаганда доколку се појави внатре во државите, заедно ќе бидеме против говорот на омраза и заедно ќе го поразиме национализмот. Република Бугарија цврсто го поддржува приемот на Република Македонија во Европската Унија и НАТО, без да не условува со решавање за спорот со името. Република Бугарија ќе ни ги пренесе сите искуства од европските интеграции, особено во делот на прибирањето на средствата. Бугарија користи 97% од сите фондови што ги имаат на располагање во Европската Унија. Многу важно, успехот со евентуалното постигнување на договор ќе биде заеднички и национален. Успехот ќе биде на сите граѓани и на сите влади досега и претходно. Процесот е започнат и воден од претходната влада, ние го финализираме. Иницијативата за договорот е започната во 2009 година и до 2016 година одржани се 10 заеднички комисии меѓу Република Македонија и Република Бугарија. Во тоа име го повикуваме и ВМРО-ДПМНЕ и останатата опозиција да продолжи да учествува во заедничкиот успех и да даде поддршка на овој договор, кој што се надеваме дека ќе успееме да го потпишеме. Новата реформска влада ќе води политика на пријателство и соработка и ќе ги решава сите отворени прашања кои Република Македонија ги има во надворешната, но и во внатрешната политика. Новата реформска влада безрезервно е посветена на отварањето на нови перспективи за развој и напредок на Република Македонија. Од држава која создава проблеми, стануваме држава која решава проблеми. Водиме политика на сплотување, а не на делби. Благодарам. Повелете, прашање за новинарите. Повелете. Очигледно, во однос на овој договор, најчувствително беше прашањето во однос на евентуално менување на историјата. Кој е сега, еве, после сите овие работи, после овој период, во оваа фаза на договорот, вашиот став и дали на некој начин МАНО беше или ќе биде инволвирана во процесот? Добро, МАНО бил експертски насочен и секогаш помагал и на претходната влада и на оваа влада во делот на сугестиите. Веројатно со своите активности помеѓу БАН и МАНО, Бугарската академија на науки и Македонската академија на науки и уметности, многу прашања се овозможени во порелаксиран однос да се решаваат. Нивното пријателство, коментарите од научната сфера секако допринесоа и да дојдеме до можност, еве, за брзо време и да се потпише ваков договор. Во самиот договор Македонија ништо не губи. Точно е, отвореното прашање за заедничка историја го затвараме и генерално тоа е за заедничка историја во периоди на поврзување помеѓу двете земји и двата народи. И отприлика верувам дека Балканот споделува заедничка историја, Европа споделува заедничка историја и светот споделува заедничка историја. Имало империи во минатите векови, столетија наназад, кои што биле распространети на многу континенти. Затоа се и светски истории, веројатно. Да гледаме напред, заради тоа што на Македонија во моментот и треба лидерство и носење на одлуки, секако и заштита на својот интерес, кој што е интерес и на граѓаните кои што живеат во нашата земја. И од тој аспект, јас во оваа работа што денеска разговаравме, гледам одлични, огромни перспективи за сегашните генерациите што доаѓаат. Наместо потенцијален попречувач на нашиот пат на интеграциите, добиваме соборник и авангарден носител на помошта, како што личи на сосед кон својот сосед од Република Бугарија. Јас сум убеден дека ваквиот договор се потпишува за да биде ставен ад акта и да гледаме напред, ги затвараме отворените прашања, да се радуваме на заедничката европска иднина која што постои пред двете земји. Повелете. Може да појасните што значи тоа, дали тогаш ќе биде потпишан договорот или останува она првичното 2 август, се споменуваше. Добро. Пратениците кои што дискутираа доле, поголем дел имаат и текако богато искуство поврзано со околу овој договор. Имавме поранешни двајца министри за надворешни работи, кои што ги знаат суштините и деталите на самиот договор. Ние споделивме заеднички грижи и буквално исти грижи делиме во делот на тоа што би можело, како би можело да се толкува или слично, но на крајот, она кое што барем јас го укажував, беше да ја гледаме чашата полуполна, да не ја гледаме полупразна. Знаејќи дека сме должни пред се да го заштитиме нашиот идентитет, нашата национална посебност на Република Македонија и на сите нејзини граѓани, имајќи го аспектот мултиетничкото општество кое што го имаме, апсолутно да оцениме. Губиме нешто или само добиваме? И ако губиме, што е тоа што губиме? Да ја оставиме на вагата на тасовите двата и да носиме одлуки. Јас сериозно сите укажувања ќе ги имам во предвид и ќе се обидам во понатамошниот дел од разговорите да ги вградам, да ги укажам или слично, но истовремено укажав и одредени дилеми кои што постојат. За мене, начинот на градење на национален консензус е овој. Процедурата не е оти сакаме да се скриеме од јавноста. Виенската конвенција вели не, има обврска секоја држава да не објавува нешто кое што е во фаза на договор. Кога тоа ќе биде договорено, тогаш се објавува јавно, парламентот дискутира, на отворени седници, ратификацијата се наоѓа и слично, но самото тоа што разговараме со опозицијата нема нешто што криеме. Во суштина, јас сум убеден дека споделувајќи ги сите грижи, ќе можеме уште еднаш да направиме еден brain drain или буквално да ги растресиме главите, да видиме дали е тоа тоа или не. Моја желба е на 1 август да го потпишеме договорот. Зошто на 1 август? Заради тоа што Македонија е домаќин заедно со Црна Гора на потпретседателот на Америка Пенс во Подгорица, заради тоа што Црна Гора е последната членка на НАТО и таму сме домаќини и се обидуваме да целата агенда ја фатиме како добри домаќини и од тој аспект разговараме со бугарската влада посетата да ја направиме на 1 август. Сѐ уште преговараат кабинетите на двајцата премиери за да го усогласиме терминот за билатералната средба, односно возвратната државна посета на Република Бугарија кон Македонија, а во рамките на таа посета и да го потпишеме договорот. Секако, нема да е крај на денот ако не потпишеме договор. Супер би било ако потпишеме договор. Тоа ќе остане од двете страни како ќе префинишираат во делот на заклучувањето на овој договор. Јас знам денеска што добив укажување од нашиот парламент. Си знае премиерот Борисов што добил тој укажување од својот парламент, следуваат укажувањата од владите. Согласно тоа, веројатноста и од случувањата за потпишување или непотпишување на договор ќе конвергираат кон 1 август. Повелете, повелете. Значи, јас стојам на сите мои позиции кои што досега сум ги кажал. Не верувам во добри перспективи на државата ако вистината за одредени случаеви кај што се заинтересирани нашите граѓани останат затворени. Мора да бидат обелоденети сите вистини и сум убеден дека тоа ќе се случи. Можеби очекувањата беа дека ќе има некои специфични процеси во моментот и за Никола Младенов и за Монструм, или не знам, за други случаеви кои што заинтересирана условно кажана македонската заедница, а за некои заинтересирана условно кажана албанската заедница, знам дека вистините за сите процеси ќе бидат излезени и секако тоа е веќе обврска на институциите и тие институции ќе ги покажат самите вистини. Се работи за комплексни предмети, тоа не треба јас да го објаснувам. Знаат дека истрагата мора да биде поткрепена и со материјалните докази, покрај индициите кои што постојат таму во ваквите случаеви и сум убеден, не убеден, знам дека вистината за сите овие случаеви од важен интерес за граѓаните ќе бидат отворени. Не може да има перспективи ни една земја, ниту нашата Македонија, ако не ги даде одговорите пред граѓаните, преку правни процеси, јавно, транспарентно, за сите овие прашања за кои што жеднеат граѓаните буквално да ги добијат неопходните одговори. За прашањето за употреба на јазиците стоиме на нашите стојалишта. Апсолутно не мислам дека треба да купуваме време, да калкулираме или слично. Знаете, ова прашање не е повеќе прашање за кое што треба да се залагат ДУИ, БЕСА, Алијанса за Албанците, ДПА или некоја друга уште помала партија. Тоа е подеднакво прашање и на ЗАЕФ и СДСМ, заради тоа што за нас гласаа и граѓаните од албанската етничка заедница. Но тоа не е само причината. Причината е што оваа влада има намера да ги затвара со решение отворените проблеми, а не да ги става под тепих или да ги одложува. Во процедура на она што значи реформи и она што значи политички патоказ на идната влада во делот на нашите ветувања, секогаш со нашите европски партнери сме имале консултации. Тие укажаа да, кога ќе биде донесен законот за употреба на јазиците на влада, да биде пуштен на Венецијанска комисија на мислење. Зошто? Заради тоа што паралелно зборуваме за почитување на меѓународни стандарди, меѓународни институции, на нашата тенденција кон Европската Унија. Но ние ќе ја донесеме законот како влада. И законот ќе го донесе владата на отворена седница. И ние нашиот став ќе го потврдиме гласајќи консензуално таму. Тоа значи ниту Заев, ниту Алијанса, ниту ДУИ ќе се оградат од ваквиот закон. Јас се надевам дека ќе дадат своји коментари и другите политички партии. ВМРО-ДПМНЕ зазеде позиции дека сака да ги промени своите позиции кон албанците во државата. Еве прилика, БС исто така треба да биде вграден, ДПА исто така треба да биде вграден со своји коментари. Значи, законот за употреба на јазиците, штом ќе го донесе влада, ние не го криеме, ние стоиме зад него и веќе одлука е донесена. Веројатно пред да го донесе парламентот треба да го согледаме мислењето од Венецијанска комисија или, ако имат разбирање комесарот Хан, Европската Унија, ние би го донеле и на парламентот. Немаме око да ни трепне, а после ако има нешто од Венецијанската комисија спротивно на она што веќе изгласано, сме спремни и да го подготвиме. Значи, апсолутно немаме резерви по оглед на ова прашање. Со коалиционите партнери ги водиме процесите, за да час поскоро ги процесуираме и да бидат јавно обелоденети. Повелете. Не. Ќе го донесеме законот и после ќе чекаме одговор или сугестија од Венецијанската комисија. Значи, најверојатно, опција постои ако имат разбирање европските партнери. Законот, покрај влада, да го пуштиме до парламент и да го донесе парламентот. А после нека дојде Венецијанската комисија. Или додека парламентот го стави на дневен ред, може да стигне мислењето од Венецијанската комисија. Ние апсолутно не калкулираме да купиме време заради Венецијанска комисија. Не, законот треба час поскоро да го донесеме заради тоа што е оваа влада на решавање на проблемите. Заради тоа што јас сум убеден, ако ова прашање го решиме, го ставиме буквално во архивите на негово имплементирање и повеќе нема да биде отворено политичко прашање, ќе засукаме ракавите, ќе работиме на економските проблеми на граѓаните и на европските перспективи. Немаме никакви предрасуди. Јас стоев овде, исправен пред насилство, заедно со колеги пратеници и не попуштивме, меѓу другото и на ова прашање. Тоа што сме го кажале, стоиме позади тоа и се надеваме час поскоро дека ќе биде реализирано. Господине Заев, Повелете. Дали има консензус со опозицијата за договорот или сте блиску до консензус, договорот со Бугарија, или пак има некоја точка во која суштински се разликува? Денеска ние не одлучувавме, ниту пратениците од владеачките партии, ниту пратениците од опозицијата. Денеска беше еден одличен пример како државата се обидува со сите политички партиципенти да гради национален консензус. Може ќе успееме во тоа, може и нема да успееме. Но самиот чин што го правиме денеска е за поздравување, јас симнувам капа на сите учесници од политичките партии застапени во парламентот. Денеска добив сугестии како преговорач од име на Република Македонија. Сите сугестии ги сваќам најдобронамерно. Ние заклучивме дека исподелуваме исти грижи и го гледавме моментот како да ги поставиме позициите во исчекорот кој што треба да го направиме и дали треба да го направиме. Апсолутно сето ова мене ме прави попаметен. Јас денеска научив од искусни луѓе, министри, пратеници, одредени сугестии и вниманија кои што треба да ги имаме. Сум ги имал заедно со советниците, со министерот за надворешни работи, заедно. Но ова може да биде еден квалитетив нов на позиционирање на Македонија, барем ако не друго, за прашањето од национален интерес, а имаме уште многу почувствителни прашања од ова прашање, како што е проблемот што Грција го има со нашето уставно име. Сугестиите ќе бидат земени во предвид, продолжуваме ние разговорите со Бугарија, се до моментот додека не дојде делот на потпишување на договорот. Некои велат, добро, еве ако се вградат овие работи, ги прифати Бугарија, ви се грижи или слично, ние не можеме да знаеме дали бугарскиот парламент дал некои специфични упатствија кон премиерот на Бугарија, па можеби и тие ќе излезат со одредени сугестии. Начинот на кој што се движиме е исправниот начин, треба да го поддржиме и заради тоа изразувам респект, а се надевам, искрено ја сакам на 1 август да потпишеме договор. Но тоа секако може и да не се случи, може ќе се случи у септември, може ќе се случи у октомври, но јас сакам на 1 август да го постигнеме и потпишеме овој договор. Уште ова и завршуваме, повелете. Дали има простор за дополнување на договорот за добрососедство со Бугарија и Договорот е, како што јавно поставивме стојалиштата, одлична база за компромис. Значи, може да биде вака потпишан, може да биде со корекции потпишан, корекции од наша страна, не од бугарска, корекции од бугарска, не од наша страна, корекции од двете страни. Сè е отворено до потпишувањето, сè е отворено. И на крајот договорот е полно важен, ако биде ратификуван во двата парламенти на двете земји. Така да, затоа сме во фаза на дискусии и дебата, за сугестии, заклучоци, одредени препораки, сè до неговото потпишување. Значи, сè до ставање на потпис е можност за разговор.